Добар ден и од мое име. Како директор на компанијата Винербергер во Македонија, навистина се радувам што ете со Хабитат успеавме да најдеме начин каде да започнеме со реализација на планираните средства што се во врска со донации. И навистина ми е драго што ете започнуваме со реновирање на едно основно училиште и навистина се надевам дека под керамидите на Тондах ќе излезат навистина многу кадри кои ќе не водат во иднина. Имаме, како што кажа Лиле, планирани неколку различни донации. Тоа се објекти од општествен интерес, нели, од јавен интерес. Така да, реално, се надевам дека во многу блиска иднина ќе ги реализираме истите и ќе продолжиме со нови проекти каде што, ете, ќе успееме да помогнеме да обновиме нешто да продолжи и понатаму. Инаку, со што се занимава оваа фирма во Македонија? Значи, компанијата Винербергер е најголемиот светски производител на производство на глинени градежни материјали, тоа се керамиди, цигли, значи тоа е еден светски, нели, австријска компанија, светски позната во областа на градежништво. Дали за прв пат донирате или имате пракса? Ние, значи, во принцип имаме пракса на донации, нели, многу често сме излегувале во пресрет на, за жал, на граѓани кои имаат и несреќни случаеви, нели, изгорени објекти. Така да, често помагаме на цркви, џамии, значи, генерално нашата, нели, цел е насочена не само во продажба, туку и во помош на еден вид таков вид на граѓани. Така да не е прва донација и навистина се надевам дека нема да биде ни последна донација.